Штипските медицински сестри добија ново здружение кое функционира под слоганот „За нас“. Во моментот здружението брои 80 членови и главна цел им е да се подобри финансиската состојба, но и да се обезбедат подобри услови, како за медицинските сестри, така и за пациентите. Околу условите за работа, еве, почнуваме така со исто така релативно задоволувачки услови за работа, така да кажам. Сега, секој почеток, знаете, е тежок, меѓутоа некако се справуваме. Понатаму се надеваме дека ќе се подобрат условите не само за нас, бидејќи реков, ние сме и етички и морално расположени, така да мораме најпрвин да мислиме на пациентите. Значи, да се подобрат условите и за пациентите, бидејќи сепак не само што ние сме за нив, и тие се за нас, нели, мора да кореспондираме едни со други. Во наредниот период ќе се прават напори медицинските сестри да добијат своја комора. Да бидеме дел од комората, како што знаете, ја имаат и лекарите својата лекарска комора, само што нашата, еве, да ја наречеме као сестринска комора. Се надеваме дека тоа во иднина ќе го добиеме, се разбира, со помош на институциите кои што се, нели, во државата. Инаку имаме еден така мирољубив карактер, и самата реков во своето излагање, една сплотеност, така да тоа е сега ново здружение. Здружението кое функционира под слоганот „За нас“ е регистрирано во декември минатата година.